Отварање на пристапните преговори на Македонија со Европската Унија ќе има позитивно влијание за целиот регион, рече председателот Ѓорѓе Иванов пред денешната средба со председателот на Унгарскиот парламент Ласло Ковер во Буденпешта. Сите овие контакти средби ни влеват надеж дека сепак ќе се ова статус кво состојба што имаме на некој начин ќе се помести и, и секоја иницијатива која имаме од членките на Унијата укажува дека има потреба на вистина во рамките на Унијата од една визија, од лидерство која ќе помести состојбата, бидејќи со преку нашиот случај може да се очекуваат позитивни промени на целиот наш регион. Така што кога веќе ги имам исполнето, прочем сите услови, копенхашките критериуми и сето она што преку извештаите од комисијата ги имаме како забелешки и остварувањето на реформите во нашата земја, навистина Македонија тоа и го заслужува. Председателот Иванов по средбата со Ковар доби уште една потврда за целосна поддршка од Унгарија во однос на македонското ЕУ интегрирање. Ковер во текот на разговорите со Иванов искажа целосна подготвеност за соработка и уверување дека Македонија може да смета на Унгарија кој е актуелен председавач со Европската Унија. Предходно Иванов оствари неформална средба со шефот на турска дипломатија Ахмет Давитологлу, на која била разговарано за севокупната соработка меѓу двете земји. Дводневната официјална посета на Унгарија, председателот Иванов ја заокружи со средбата со представници на македонската заедница во Буденпешта, што ја организира амбасадата на Македонија. Од Буденпешта, председателот Ѓорѓе Иванов заминува за Истанбул, каде што ќе учествува на Евразискиот економски форум, што го организира фондацијата Мармар